Секој глас е важен и од одлучувачко значење за референдумот. Неопходно е квалитетно информирање за истиот, бидејќи тоа ќе значи носење на вистинската одлука. Еврокомесарот Јоханес Хан повторно од Скопје повикува на излезност на граѓаните на референдумот за истиот да успе. Обраќајќи се на конференција за медиумите од Балканот. Квалитетното известување им помага на граѓаните да носат информирани одлуки. Им благодарам на сите медиуми кои ги зацврстуваат своите заеднички напори да информираат на фактички начин за содржината на договорот за името и за последиците од гласањето на граѓаните, но и за подигнувањето на свеста меѓу читателите и публиката за важноста на употребата на демократското право за гласање. Можам само да побарам од секој граѓанин да учествува на овој референдум, бидејќи, како што видовме во многу референдуми во Европа и на други места, секој глас е важен, па затоа е одлучувачки да се учествува и да се користи демократското право. Премиерот Заев пак вели дека клучот за демократијата бил во новинарската фила на секое ниво. Порачува владата и политичките субјекти да ги почитувале новинарските стандарди и транспарентноста. Можем да кажем дека како председател на влада, заедно со мојата влада стоиме целосно на располагање да ги поддржиме сите оние аспекти каде што асоциациите, здруженијата кои што работат на сузбивање на лажните вести и демотивирање буквално на креаторите на лажните вести, стоиме целосно на располагање да ги поддржиме ваквите процеси. Во насока на пораките за излезност и гласањето, неодамна еврокомесарот Хан упати јасна порака за владата на Заев. Џабе и сменето име, сменети пари и имиња на институции. Патот кон Европската унија ќе биде долг. Ова не е прв пат Хан да спомене дека Брисел, поучена од примерот со Романија, за новите потенцијални членки ќе бара целосно спроведување на реформите пред приемот, зашто е потребен скап и долготраен скрининг процес.